ние како луѓе сега се соочуваме воопшто светската цивилизација, не збориме за Македонија или за Балканот, се соочуваме со еден сериозен потенцијален проблем на инфлација. И среќна околност е што е лето и тоа што е јуни, затоа што како што растат цените, особено на енергенсите и храната, нели храната е енергенс, тоа се знае. Да беше ова во зима, ќе беше уште посериозен проблемот. Но затоа еве сега превентивно можеме проактивно да направиме нешто за да се заштитиме од предстојната инфлаторна, веќе е јасно тоа инфлаторна зима која што следи, и каде што веќе еминентни луѓе, лидери од Европа ни кажуваат, дури не знам, германскиот председател кој што вели треба да се научиме да се бањаме зимно време еднаш неделно. Значи може да замислиш до кај оди. Или не знам дека треба да се грееме на 18 степени дома наместо до сегашните 22-3 и така натаму. Значи наместо во 21-от век во кој што сме длабоко навлезени, наместо ние да разговараме за други теми, ние разговараме за екзистенција. И сега зошто ова го зборам? Затоа што нели има една народна мудрост, вели се кинека и што е најтенко. Секогаш тој што е посиромашен во џебот, тој најдлабоко ги осеќа сите кризи, тоа прв ги осеќа, а последен ги осеќа оној кој што има нешто акумулирано. И сега и конечно и ние на Балканот да научиме лекција од сето тоа, па да направиме нешто проактивно. Што значи тоа? Јас не можам да спречам да ја регулирам цената на енергенсите и цената на храната. Секој поединец е немоќен да го направи тоа. Меѓутоа можам да предвидам што ќе се случи и можам да барам алтернативни решенија кои што ќе го амортизираат тој удар. Компанијата за која што сега овде ние разговараме, MyWell, постои на пазарот веќе полни 19 години. Значи сега за две недели компанијата полни 19 години, регистрирана е на 3 јули 2003 година. Значи функционира беспрекорно. Јас сум во компанијата 11 години без малце, 10 и пол. И можам да кажам дека јас веќе проактивно го направив тоа што сега ми овозможува да имам така наречена заштита од амортизацијата. Но да не звучам абстрактно, ајде да почнеме поред. Сите ние како семејства и како поединци и како фирми имаме одливи. Имаме одливи кои што можеме да ги поделиме, нели како што веќе реков, на два вида. Едниот вид се трошоци, а другиот вид се инвестиции. Разликата помеѓу богатите и сиромашните во овој свет не е по однос на тоа кој колку заработува, туку по однос на тоа колку од одливите во проценти ви одат во инвестиции. Тие се побогати секогаш. Зошто? Оти одливот на пари не мора да значи дека ние сме се збогувале со тие пари за веки веков. Ако одливот оди во форма на трошок, јас за секогаш сум се збогувал со тие пари. Значи, ако јас сега од новчаникот ми излезат пари за ручек, за веки веков сум се ослободил од тие пари. Но ако ми излезат пари за да си платам, да речеме, рата за стан кој што сум го купил на кредит, тогаш тие пари, вредноста останува кај мене, со тоа што сега, како што гледаме, може дури и да се зголемува вредноста на станот, а ако тој стан не живеам во него, туку го издадам под кирија, не само да му расте вредноста на таа пара што излегло од мене, туку плюс и да наплакам кирија. Или друг одлив во инвестиција е, например, ако купам акции. Во многу добар дел од компаниите, акциите вредноста им варира, меѓутоа добар дел од компаниите кои се профитабилни на акциите дават и дивиденда. Што значи, кога ќе направам одлив, не се збогувам за веки веков од тие пари, току тие остануваат овде да ми служат, да работат за мене. Јас сум нивни собственик. А ако го давам одливот како трошок, јас не сум веќе собственик на тие пари, току тие пари отишле кај оној кој што сум ги платил. Ако влезам во Тинекс, сум ги платил на Тинекс. Ако влезам во ресторант, сум ги платил на ресторант. Но храната е трошок, не е инвестиција. Е сега, што мене ми овозможи MyWorld и Lyconet? Ми овозможија на она што и така го трошам. Да дел од парите по автоматизам ми доаѓаат како инвестиција. Како што растат цените на основните намирници, пред се храна, гориво, струја, дрва за огрев и така натаму, како што растат тие цени, јас се помалци и помалци имам можност да одвојувам одливи за инвестирање. От нели кажавме, разликата меѓу богатиот и сиромавиот не е кој колку заработува, туку од вкупните одливи колку одвојува за инвестиции.
Е сега, што ми овозможува лайконет? Ми овозможува да си го планирам моето трошење. Јас знам, ако е сега, како што кажав, средина на јуни 2022, јас знам дека до нова година ќе потрошам неколку илјади евра. Не затоа што сакам, затоа што морам. За да разберете за што разговарам, ќе ви давам еден мал пример. Република Македонија има цирка 2 милиона жители. Ајде, аци, да речеме дека, еве, јас ги сакам песимистичките сценарија, да речеме дека барем 1 милион жители секој ден мијат заби. Мислам дека се согласуваме со тоа, нели? Слушаме аце внимателно. Ако само еднаш дневно мијат заби, значи само еднаш дневно, тоа се милион луѓе стават на четката 3 грама паста. Секој ден, само во Македонија, се трошат минимум за гарантирано 3 милиони грама паста. Примавајте, 3 милиони грама паста. Паста за заби. Се согласувате ли дека 3 грама паста во дневните трошоци не учествуваат ниту со 1 промил? Се согласуваш, така? Во текот на денот ние ќе направиме многу повеќе трошоци, да речеме 1000 пати повеќе трошоци ќе направиме, ако јадеме 2 пати дневно, ако трошиме гориво и така натаму, нели, да не боже во ресторан да отидеме и така натаму. Значи, еден ваков тотално незначителен трошок, кој што е одлив што се претвара во трошок, зборуваме за енормна сума на пари која што во Македонија се одвојува за тотално незначителен трошок. 3 милиона грама паста дневно, ако се трошат во Македонија, замислете колку кеш одлив од секоја семејство и од секој поединец излегуваат на ден во една Македонија, што ја сметаме за мала држава, држава која што не е економски меѓу најразвиените држави и држава која што чисто граѓани не се од оние кои што имаат најголема економска куповна моќ во Европа. Е сега, ако тоа е случајот во Македонија, замислете колку паста се троши во Европска унија и замислете колку паста на ден за заби паста се троши на планетарно ниво. Ако само 1 милиарда луѓе мијат заби, и ако само еднаш мијат заби на ден, тоа се 3 милиарди грама паста за заби на ден. Зошто ова го зборам? За да сватиме колку енормни се количините на одлив во трошоци. Е, се, што ме овозможува лайконет? Ако јас се ги планирам моите трошоци, од микротрошоци, како паста за заби, до макротрошоци, како, не знам, купување на автомобил еднаш на 10 години, па макар и на старо, или стан, кров над глава еднаш на 20 години, па макар и на старо, на сите тие трошоци, ако ние ги планираме однапред, ако ги антиципираме, запамтете, тајната на успешните луѓе е оние што антиципираат. Ако умееме тоа да го направиме, тогаш ние, преку лайконет системот, имаме можност, тоа е можност, не е обврска. Најчесто поставувано прашање ми е, Зоран, морам ли тоа да го направам? Не, не морате. Во нашиот бизнес не морате ништо, а можете се. Но ако си ги антиципирам моите трошоци, како што кажав, ќе потрошам неколку илјади евра до нова година. Ако денеска ставам аванс од 500 евра, компанијата, бидејќи сум најавил лојалност, знае дека тој аванс секој ќе сакам да си го повратам. Еве, бидејќи е сезона на одмори, ќе кажам тако аванс за одмор. Ако јас сега платам за да зачувам некоја соба во, не знам, на некое, еве да речеме во Лептокарија во Грција или во Ханиоти, ако сега платам 200 евра за резервација на соба во август, тогаш продолжувам ли да барам кај ќе одам на одмор? Сега како не. Не, зошто? Там кај што сме оставили капар, треба да си го потрошиме. Така е. Иначе ќе ми пропадне капарот, така одам на друго место. Е, во нашиот случај, капарот никогаш не пропаѓа. Зошто? Оти не е врзан за еден трговец. Туку е врзан за 400 индиви трговци во 56 земји. Секако нешто ќе ми затреба. Ставам, да речеме, 500 евра аванс, го рикеширам со двоен бенефит. Добивам кешбек, добивам шопинг поени, добивам кеш од шопинг поените додека не ми се поврати капарот, но пута два. Ми се враќаат 1000 евра на авансирани 500. Но ако авансирам 1000 евра, тогаш ми се враќаат 3000 евра на авансирани 1000. А ако авансирам 3000, за жал тоа е максимум, има и максимум кој што гледате, тогаш ќе ми се вратат 12000 евра.
не е ли е интелигентно, наместо парите да ми стоят под перница, во банка и така натаму, не е ли интелигентно, тоа што сигурно знам дека ќе го направам, да ги ставам парите во системот и трговците да ми ги оплодат на лојалност со поголеми бенефиции. Па зарем не е логично секој трговец да ти даде поголема бенефиција, ако плакеш однапред? Е толку едноставен нашиот бизнес. Е, сега замислете. Не само што мојата купувна моќ автоматски пораснала, бидејќи сум добил поповолни цени на се и се што, туку ако препорачувам и моите пријатели тоа да го прават, моите пријатели ги праќам, условно кажено, кај тие 400.000 трговци, моите пријатели, ако авансират, им се зголемуваат куповните моќи, ако не авансират, си добиваат кешбек и шопинг поени, а вие, како препорачател, добивате провизија од сето тоа, затоа што софтверот гледа дека тој кешфлоу, дека тој одлив сте го направиле вие. Е сега, ако продолжиме не само еднократно, тука ако продолжиме месечно, минимум 50 евра да ставаме, за жал и тука има максимум, а максимум 300 евра, зависи кој колку троши, нели, тогаш на рикешот ем добиваме по 2, 3 или 4, зависи на иницијалното авансирање, дали сме ставиле 500, 1000 или 3000 евра, на секој тие 50, 100 или 350 евра, која ги авансирам, парите ми се множат пута 2, пута 3 или пута 4 во акции. Што значи тоа? Што кажав сега? Сега кажав дека секој одлив, кој што секако морам да го направам, бидејќи мора да трошам, не дека сакам, по автоматизам ми се претвара во инвестиција. Ме спасува од светската економска криза, ме спасува од инфлацијата и ме спасува поради растот на цените од неможноста сам проактивно да одвојувам во акции. Значи, со самото трошење, ако ставам гориво во Макпетров, ако трошам храна во Веро, Тинекс, Гранат, Метромаркети, Диакомерц, Рептил и така натаму, храна, пазите, храна, ако одам на одмор преку Booking, преку Travel World и така натаму, а многу од вас ше го гледат ова сега кеовите на одмор, по автоматизам на тој трошок рикеширам. Убавото, и не само што рикеширам, по автоматизам трошокот, делот тој трошок, попустот, ми се претвара во инвестиции. Инвестицијата се пари што работат за вас. Трошокот се пари што за веки веков која кризата од вас веќе нема да ги видите назад тие пари. И затоа ја давам таа алегорија со глувчето. Ако ние размислуваме само за работка трошок, за работка трошок, за работка трошок, како што растат цените, ќе дојде момент кога ние мораме да трошиме повеќе од колку што заработуваме. Оти сведоци сме дека платите не растат колку што растат трошоците. И затоа кажувам дека тоа е исто како едно глувче кое што има жито одозгора, а е врстегла, го јаде житото, но не креира ново жито. И само го јаде, го јаде, го јаде, го јаде, го јаде. Во даден момент толку многу ќе изеде жито, што ќе падне близо дното на теглата и веќе не може да излезе од теглата. А ако ние дел од трошоците, кои што дел од одливите, кои што одат во трошоци вечно се одвојуваме, тоа е као изедено жито, ако дел од одливите ги претвараме во акции, тоа значи дека продолжуваме не само да јадеме жито, туку и да генерираме ново жито. И постојано имаме зајадење и постојано сме на површината, не не заробува недостигот на светската економска криза заради намалувањето на куповната мок на луѓето, заради намалување на реалната предност на платите, заради качување на цените предизвикани од инфлација. Друга приказна е дали инфлацијата е природна или вештачка, но таа е тука и за нас како луѓе е реална. Јас ова го правам 10 години. И сега внимавајте, препорачувајки на мои пријатели, некој од нив влегува со аванс, некој од нив не влегува со аванс. Секако функционира. Тие што не влегле со аванс, само си штедат. Тие што влегле со аванс, ем штедат, ем заработуваат преку акциите. А најпаметните влегле со аванс, штедат и препорачуваат. Јас исто така веќе 10 години препорачувам. Препорачувајќи од еден на друг, од еден на друг, од еден на друг. Мојата мрежа сега број членство во преку 50 држави. Така речи да нема земја кај што јас немам членови. И се внимавајте, од бруто обртот што се ствара, јас дојвам провизија и се слушајте ме внимателно и размислувајте. Дали е добро цената на горивото да расте и на храната? Секако дека не. Но ако ти заработуваш од бруто обртот на кешфлоуто,
колку повеќе растат цените, толку поголем обрт. И ти имаш механизам за заштита од инфлацијата. А ако паѓа цената, уште подобро, им се зголемува купувната моќ на моите пријатели што се во мрежа, па покрај гориво и храна си купуваат и нешто друго. Ќе се обнува со нов автомобил, ќе одат на одмор и така натаму. Постојано има обрт. Обртот не може да застане. Квалитетот на обртот може да се смени. Што значи тоа? Во услови на криза повеќе се троши леп, помалку се троши пршут. Во услови на благосостојба помалку се троши леп, повеќе се троши пршут. Повеќе се оди на одмор, се купуваат по-луксус на намештај, по-луксус на бела техника, по-убави автомобили и така натаму. Но кеш флоуто, трошокот не може да престане. Дури и во услови на најцрни војни, каде што цената на лепот достигнува и до 50, до 100 евра, не дај Боже да дојде до тоа, мора да се изеде лепот, мора да се купи. Имало војни каде што луѓето продавале за кило злато 2 кило леп. Имало такви случаи во 20 век и во 21 век. Нормално дека тоа никој не го сака. Но зошто ова ви го зборам? За да се качите на светскиот Ноев чамец за спас од светската економска криза, кој што веќе нема дилеми дека е тука. И ние како поединци не можеме да влијаеме, ама можеме да се спасиме. Како? Со заедништво. Јас не можам во услови на криза да размислам да отворам бизнес. Но можам и во услови на криза, да препорачувам. Ако знам некој пријател кој што сега му треба, не знам, летни гуми, ќе му препорачам од кај да ги купи, кај што ќе добие најдобар попуст, а ако авансно си ги плати сега и зимските гуми, тој ќе си добие акции која ќе си ги доплати во октомври зимските гуми, а тие акции него носејќи му дивиденда плюс и јас ќе добивам провизии. Значи и кога немам пари за бизнес, особено кога немам пари за бизнес, правам бизнес од светскиот кешфлоу, не продавајки ништо, заработувајки од се заслужено. Зошто е заслужено? Затоа што сум им помогнал на трговците дел од кешфлоуто да заврши кај нив, а сум им помогнал и на поединците потрошувачи по најповолна цена, а оние најинтелигентните со аванс, на тоа што секој трошат плюс да добијат и акции. Така да не ми кажувајте дека има криза, тоа го знаем. Но кризата што е надвор од нас не е страшна. Страшна криза е она што е внатре во нас. Оти во најголемите кризи има луѓе кои што осиромашуваат, но има и луѓе кои што се збогатуваат на чесен начин. Значи не е до околината, туку е до поединецот со своите вештини, со својата перцепција. Затоа јас на Facebook си имам напишано во професија финансиски диоптичар. От јас тврдам, како што има луѓе, ако немаат соодветна диоптрија, не можат јасно да ја гледат за екранот тебе и мене, не можат да читат, се додека не стават диоптрија и оп, добиваат јасна слика. Поопасна изместена диоптрија е менталната диоптрија, што ние не знаеме како функционира предприемништвото, пазарот и кешфлоуто. Со овој бизнес јас станав финансиски диоптичар и тврдам следно. Тврдам, а тоа со примерот со пастата, мислам дека сега и вие го знаете. Тврдам дека пари има така речи во неограничени количини дури и во Република Македонија. Тврдам дека на оваа планета не и недостигаат пари. Тоа што и недостига е јасно финансиско знаење, финансиска едукација и малце помало его да не мислат дека знаат. Туку ако си го фатат новчаникот и не се задоволни со тоа што ќе видат внатре, да престанат да го слушат својот внатрешен глас. Оти тоа е нивниот ум кој што поради недостиг на знаење ги довел до празен џеп. Тоа е умот на глупчето кој што од недостиг на знаење мислело само како да го јаде житото, без да има знаење дека јадејќи го житото он паѓа во тегла. На крај он добива знаење, но теглата е па за жал истаклена. На него веќе му станува јасно што се случува околу него, но за жал веќе е немоќен било што да направи и изгладнува. Во такви услови глупчето ќе ги прифати буквално сите услови што околината ќе ми укаже само да излезе од теглата. Такви се луѓето кои што за жал живеат во финансиска беда. Прифаќаат се само да излезат не од бедата, да дојдат до парче леп и ја жртвуваат слободата. Овој бизнес ви овозможува со малку проактивност. Оти сите живееме под исто небо, ама немаме сите исти хоризонт. Е, погледнете. Ова што гледате е хоризонт.
И сега вие од овде го гледате, се надевам, Вардар и Скопска Црна Гора. А што гледате сега? Аце, на втората слика, што гледате? Дит. Има ли хоризонт? Дит. Сите живееме под исти хоризонт. Разпивам под исто небо. Ама немаме исти хоризонт. Затоа немојте во животот да праѓате проактивно. Кога ќе ви се појави зидот, вие немате маневар. Јас кога сум овде на зид, немам колку и да сум интелигентен, што и да знам. Јас немам што да правам. Но додека не ми се појавил зидот, треба да ја подигнам главата, да го видам хоризонтот, за да се прилагодам, за да антиципирам, за да видам каде плови овој брод, да видам каде вози овој воз, за да знам пред време што да направам. Еве сега сите ние на хоризонтот ја гледаме есента со огромни цени за храна, со огромни цени за облека и огромни цени за енергенци и огрев. И ако денеска се уште можам да авансирам, а сум го антиципирал тоа, се што ми треба е малце храброст. Оти, ако не сум проактивен, тога сум реактивен. Реактивниот, колку и да е интелигентен, кога ќе дојде до зидот, нема простор за маневрирање. Затоа Роберт Кијосаки, кој што е мој учител за финансии, и од кој што ова што сега го зборам, од него го научив, вели, внимавајте, слушате ме внимателно. Идиот со план. Секогаш го победува најинтелигентниот човек кој што нема план. А планот, за да дојде до план, предуслов е да имаме хоризонт. Сите живееме под исто небо, но немаме сите исти хоризонт. Кога ќе видам на хоризонтот што следува во есента, интелигентно е да планирам сега во јуни. Затоа мој предлог до сите е, барем со минимален аванс, а оние кои што немат пари за аванс, еве го мојот предлог за вас. Познавате ли луѓе кои што имат пари за аванс и се доволно интелигентни тоа да го разберат? Дајте им го видеото, тие помогнете им, тие да си го направат тоа, тие да си добијат акции, а системот вечно ќе ве наградува се додека на нив им дава дивиденда. Па немојте да бидете себични. Ако вие не можете, не ги спречувајте, дајте им информацијата на тие што можат. Јас на почетокот не можев, но помагајки им на тие што можат, дојдов до приливи кои што потоа си овозможив и јас. И еве 10 години не застанувам. Впрочем, затоа и сега го зборам ова, затоа што сакам да ви овозможам на вас, тимот на АЦЕ, кога што ја гледам сега сте 76 или 8, не видов добро. Луѓе, па ако седум, ако седум луѓе ова го разберат, и ако седум луѓе есента кажат, Зоран, ова видео мене ми помогна и сега не се плашам од ценовните шокови и јас им помагам на моите луѓе, тогаш јас мојата животна мисија сметам дека сум ја исполнил. А верувам дека вие исто така можете да го направите тоа. Затоа за крај, АЦЕ, ќе оставам простор за прашање. Сакам да ве поканам на 16 јули во Белград доаѓа лично собственикот на MyWorld и основачот на Lyconet, Хуберт Фрајдел, да ни го објасни автентично тоа и да објасни како можеме ние да си направиме бекап, антивирус, фаервол, како сакате земете заштита од светската економска криза, која што за жал не можеме да ја спречиме, ама можеме да се прилагодиме и да се заштитиме превентивно. Така да ве канам сите, обратите се на АЦЕ, пошто АЦЕ тоа за луѓе од твојот тим, да ви објасни како да дојдете до влезница. Внимавајте, 5000 луѓе се најавени. Во Штарк арената, поранешна Комбанк арена, дворано, стари, Штарк дворана, поранешна Комбанк дворана, 5000 луѓе ќе дојдат. Но имате во предвид дека веќе уште од сега, месец дена пред настанот, се точно од месец дена, денеска е 16, ако не се лажам, точно месец дена пред настанот, се веќе распределени над 1000 влезници. Ако тоа го сватиле луѓето од Србија, Босна, Црна Гора и Хрватска, не гледам зошто Косово, Албанија, Бугарија, не гледам зошто тоа да не го разберат и луѓето од Македонија. Ретко се случува Хуберт Фрајдел да дојде на овие простори. Пред месец дена беше во Скопје, некои од вас имавте прилика да го чуете, за жал собираше само 600-700 места во Хилтон хотелот, меѓутоа еве ви сега можност во Белград. И не да ме слушате мене, еве не се слушате ни себе, дојдете да го чуете автентично Хуберт Фрајдел, па потоа сами врз основа на тие информации донесете си ја вашата одлука.
Аце јас имав толку, оставам да простор. Оставиме простор за прашања. Да ги меѓувреме се покачил на 80 нешто луѓе, така да оставам простор за прашања. Соки, што е наша најголема одговорност како лајко на маркетели и на оние кои што сега ќе почнат? Одговорност? Да, која е најголемата одговорност? Па мене, Аце, ако ме прашаш лично, јас тоа и мојата книга го имам као мото напишано. Ние сметаме дека успехот ни е право. Имаме право на успех. Кога нешто имаш право, ти имаш право и да не го искористиш. Кога нешто ти е дадено како право, најчесто не го користиме. За мене, најголема обврска е успехот. Успехот не е ваше право. Успехот е ваша обврска и внимавајте не заради себе. Секој кој ќе успеете, вие себе сте се наградени. Заради луѓето кои што ги сакате околу себе. Оти не можете ништо да им помогнете ако вие не сте успешни. Така да за мене тоа е успехот. Не знам дали се задоволен со тоа. Оти на нас не е целта луѓето да влезат, барем мене. Целта ни е да им објасниме зошто. Оти јас 10 години го објаснувам тоа. Да, сега јас успеав. Замисли да сум успел, а на мои блиски да не сум го споделил тоа. Тоа сум себичен. А вака јас го кажав на сите, а емотивно не се врзувам за исходот. Кој ќе каже да, влегувам јас, кој ќе каже не, не, или ќе каже абе ова не верувам. Или... Мене не ми интересира исходот. Мене ми интересира да ја споделам информацијата, оти чувствувам обврска, да споделам нешто што функционира и што мене квалитативно ми го смени животот, не за 360 степени, ми го смени животот за 100 пати. Ако можам уште нешто само да додам, секоја среда, оние што се од Скопје, во Скопје, во Holiday Inn, се организираат бесплатни презентации за бизнесот. Бесплатни. Во исто време се организираат секоја среда и во Струмица. Знам дека има секој четврток во Куманово, секоја исто така Битола. Среда, ако не е помогли ми ти во Битола. Штип има, во Кочани има и така натаму. Значи, во Македонија, во 5-6 града, еднаш неделно има бесплатни презентации. Прашите ги луѓето што ве поканили овде, значи прашите го Аце, Аце ќе ви информира. Исто така, оние кои што не се од Македонија, преска ми се обрати еден човек од Хрватска, македонец, подосна видов, му ги набројев тие места, потоа видов дека од Хрватска, испадал дека е од Загреб, и во Загреб има, во Белград има, во Србија има, во 7-8 града, во Косово, во Албанија, во Бугарија, Грција, Турција, во Америка, Канада, цела Скандинавија, цела Европска Унија, секаде еднаш неделно во сите градови бесплатно се организираат такви настани. Пазите, некој друг ја платил салата, ништо не вечини, не се инвестира. Се става аванс за пари што секој ќе ги потрошите, кога ќе ги рикеширате парите, подарок, подарок, добивате акции. Имаше и прашање поставено вчера од една господја во Holiday Inn, а колку чини акцијата? Искрено да ви кажам, мене би ми било срам да поставам такво прашање. Зошто? Па подарок е. Колку и да чини? Акцијата е подарок на нешто што и така го правам. Трошам леп млеко. А не само што е подарок акцијата, не само што вредност ќе има вредност колкава иде, туку и ќе дава дивиденда од еве еден податок. Таа компанија 19 години е во постојан профит. Зошто? Затоа што од бруто обртот, од попустот што го дават трговците, 1% че компанијата се го задржува за себе за да обстојува. И сега можеме да станеме акционери во компанија што заработува 1% од се, а притоа не продава ништо. Размислете подлабо, но не со сопствениот ум. Сумот на некој што е поуспешен од нас. Аце толку. Се слушавам во друга прилика и се гледам. Тогаш поздрав до сите.